Кога ја напишал првата книга за археологија, за Охридската некропола Требеништа, му однел на професорот во Белград за да му докаже дека не отишол по ѓаволите и направил нешто за археологијата. Оваа анекдота ми ја раскаже кога првпат се сретнавме во живо, по првото епохално археолошко откритие во Македонија во новиот милениум. Од тогаш помина 25 години. Добре дојдовте во нова епизода на Умен подкаст. Серијалот посветен на македонското културно наследство е поддржан од Министерството за култура и туризам во рамките на проекти од национален интерес. Ви благодарам за досегашната поддршка. Продолжете да не следите и заследувате на YouTube каналот 101 подкаст студио и на профилите на Умно МК на Facebook и на Instagram. Поддржувајќи го овој проект, го поддржувате и растењето на нашата мала умна заедница. Нашиот денешен гостин ни направи посебна чест, затоа што се крена од Охрид да дојде во Скопје за да ја снимиме оваа епизода. Своевидна жива легенда на македонската археологија, Паско Кузман. Паско, добри дете. Добро ве најдов, ви благодарам. Како тера животиштето? Животиштето тера по македонски прописи и правила, а тоа е светска работа. Македонија не е од вчера. Македонија е од пред многу илјади години и никогаш нема да биде поинаква. Така да, мојот живот сега е горделив во рамките на ова моја татковина. Понекогаш велам, не ми е важна државата Македонија. Татковината ми е важна. Не само мене, и на сите. Татковината е нешто најважно, така да јас сум пресреќен што сум во татковина која има најпоетично име на светот. Така е. Не е смешно. Македонија. Малкумина знаат дека освен што си археолог, дека ти си член покрај Македонското археолошко друштво, дека си члени на друштвото на писателите на Македонија. Не е само археологијата твој интерес. Исто како што многумина не знаат дека твојот прв обид за студирање, за барање професија не била археологијата, туку си почнал како студент на медицински факултет во Скопје. Па потоа обиди за новинарство на правниот факултет, додека таа желба не те однесе во Белград. Раскажи ни за тие времења, како? На медицина се запишав по барање на мојот татко, се разбира. Не бев, јас немав појма од таа работа, ниту пак бев заинтересиран, ама во тие времења татковците, тоа што кажува, тоа ќе мораше да се случува, нели? И отидов се запишам на медицина, полагав пријавени свит, хемија, биологија, физика. И кога дојде времето за првиот час по анатомија, сецирање, како што се движеше колоната студенти кон кабинетот за сецирање, јас полека останував последен и кога се видов дека сум последен, свртив налево круг и назад. Буквално избегав од првиот час по анатомија. Потоа, што се случи, татко ми се разлути и ме запише на правни факултет, на кој што и тој студираш на времењата. И тамо некое време, во Скопје немаше одсек за новинарство, ми се чини тогаш. Ми беше мој професор Славко Милосавлевски, не знам дали Лукич и така натака, тоа беше од Белград Лукич, Славко Милосавлевски, Стеван Габер и тие. И сето тоа беше во ред, се додека не се најдовме со мојот најдобар другар од осмолетка, Коста Јосифовски, со кој што заедно одлучивме да одиме на новинарство на политички науки во Белград. Буквално никој не знаеше, седнавме во воз и стигнавме во Белград. Но тогаш се укина, при правниот факултет ли беше, се укина тој одсек за новинарство. При правниот ли факултет за политички науки, се не сеќавам. И таму полагав неколку испити, во право кај Радомир Лукич, историјата на државата и правото и така натака, и тап се случија студентските демонстрации 68 година. Тоа сакав да те прашам. 68 година, значи ти велиш дека овој период во животот ти е еден од најубавото, најромантичното и најреволуционерното време во твојот живот. Кажи ми, ги следеше ли лани протестите во Белград, студентските протести? Те потсетија ли? Да, многу. Имаше слична атмосфера? Не баш.
бидејќи сосема други контексти во политичка смисла, во општествена смисла. Ние тогаш беме повеќе романтичари отколку бунџи, како да кажа. Ние 68 така. Да. Тогаш тоа движење беше на европско ниво и на светско ниво, бидејќи првите демонстрации беа во Германија, Руди Дучки беше главниот. Потоа беа во Франција, на Сорбона, Даниел Кон-Бендит се викаше главниот водаш, ги памтиме сите, и тогаш ги памтиме. И кај нас се прелеја кај нас од Чехословачка, Јан Палах и така натака, се дојде во Белград, каде што нашиот водаш студентски, и сега се сеќам, беше Владимир Мијановиќ. И тоа беше навистина прво на филозофски факултет, најромантичното време, најавантуристичкото време во мојот живот. Сите јадеме од еден казан. Граф, манџи и тие работи во двориштето, наоколу полиција и тие работи, да не зборам, продававме музеј по Кнез Михајло, улица, студент. Се брза многу. Студент продававме забраните броеви на Кнез Михајлова улица и се влечкаме по кафаните, колара с гармочи, така, сето тоа беше вткаено заедно со нашите професори. Марковиќ, не знам кој од професорите, мојот Јован Ковачевиќ, деканот на филозофски факултет, па Бранко Гавела, Милдутин Гарашанин. Овие големи имиња во археологијата, апсолутно. Тие беа мои професори. Тоа е времето кога ти се префрлаш на археологија и почнаш да студираш. Зошто? Јас до тогаш не знав дека постои група археологија на факултетите. Јас само сум чул за археологија дека тоа нешто со старини се бави. Но тогаш, после демонстрациите, беше слободен упис на Белградскиот универзитет, без полагање приемни испити и така натака ги важи. И тогаш застанав на филозофски факултет кај што демонстрирани и барам кај да се запишам јас, бидејќи неќам да поиќе на правни факултет, него сакам овдека, кај што е револуцијата, кај што почна. И тогаш видов археологија и се запишав на археологија со чекање на редо и така натака. До таа година, до 68 година, на катедрата за археологија во Белград се запишувале по 20, 25 или 30, па до 40 студенти. Годишно така. Тогаш се запишавме ние 800 на археологија, а имаше на целиот Белградски универзитет околу 5000 брусоши. Значи, слободно што се запише. Тоа што ве нарекувале кинеска генерација. Да, кинеска генерација. Мојот декан Бранко Гавела, ај кинези, кој ќе не викаш, полагаме. Кинезите имаат предност. И така. Значи, да, тоа беше навистина време. И романтично, и интересно, и возбудливо, и археолошко. Од сегашен аспект. Додека студиравте, имавте ли во тоа време, мислам, како функционираше во рамките на Југославија археологијата? Имаше редовни археолошки ископувања, одевте на терен? Беше све под конец. Значи, не баш многу како организирано се беше, без некогаш многу, ова година, па в година ич, како сега, или малку, зависно од министерството колку финансират, туку се знаеше точно, ова година, тие локалитети, ова следната, тие и така натака. Си имаше континуитет. Да, имаше континуитет. Значи, ние како студенти отидовме на археолошко истражување во Словенија, како студенти, во Птуј. Римскиот поетовија го истражувавме. И тоа ми е едно од најубавите времења исто така. Така да тие теренски работи се нешто најубавото во археолошката професија. После следуваат оние студии и така натака. И паралелно се разбира, но тоа време на самите археолошки локалитети не може да се опиши во какви прекрасни ситуации сме се имале и наоѓале. Кажи ми, твојот научен интерес најмногу бил насочен кон неолитот? Железното време. Железното време, така, да, железното време. Како почна оваа страст? Мислам, кога се определи
Реков, во време на студентски демонстрации ми беше многу револуционерно и најубав збор што ми се виде од групите на филозофски факултет беше археологија. Зборот ми се бендиса. Знаев дека е тоа за старини и толку. Инаку немав некој однапред предиспозиција и така натаму. Јасно. Не, муабетот ми беше зашто што најмногу те импресионира во железно време, зашто тој период најмногу те интересира. Или мислам, ја знам дека тебе те интересираат сите периоди. Уствари па кога ќе видиш археологијата е наука која што не можеш да ја одвоиш ако те интересира антика или архајски период, не можеш да го одвоиш и железното време и неолитот претходно и па ни она средновековие понатаму за да можеш да направиш една целосна слика за тоа што ви изучуваш. Сега се бавам на пример со сите тие периоди. Се разбира, моја специјалност е тоа железно време, затоа што железното време е преодот од праисторијата кон историјата. И то ми е исто така највозбудливо време. Племенска аристокрација, не знам што, племенски водачи и така натака. Тоа е навистина време кое што има големи општествени промени од праисторијата. И второ време, такво исто, многу значајно и за мене голем интерес е палеолитот. Палеолитот, плеистоцен. Палеолитот е најдолгото време во историјата на човештвото, бидејќи историјата може само да се поклонува пред тој палеолит со временско истражување. Бидејќи историјата нема никакви податоци за палеолитот. Ако не е археологијата и археолозите, нема да се знае ништо за најдолгиот временски период од историјата на човештвото. Палеолитот. Значи, железното време и палеолитот ми се омилени теми од мојата професија. И двава периода се археолошки застапени во Македонија, така што луѓето живееле тука и во палеолит, значи Пешта, Пештирата кај Македонски Брод, така? Да. Лилјана Коробар се бави со палеолит и таа прекрасно досега истражува, има и објавени многу добри прилози, така да немам јас потреба повеќе да се занимавам со палеолит, бидејќи од неа добивам сите информации кои ќе ги објави се. Добро го има спакувано тој период. Сиот работен век го помина во Охридскиот, таму почна со работа, така, во Охридскиот завод и музеј. Така, во еден период таму беше и директор на оваа институција, потоа се префрли во управата за заштита на културно наследство во Скопје, денес си во пензија. Каде ти беше најинтересно и највозбудливо за работа? Пред малку спомнавме дека во управата работата беше од сабајле до вечер. Зборуваме за од 8 до 11 часот на вечер. Сепак ти си познат по тоа дека си човек од терен, дека си најсреќен кога си со археолозите. После моето дипломирање на Филозофскиот факултет археологија во Белград, јас една година чекав вработување, само една година, и потоа се вработи во завод и музеј во Охрид. Мојот инспиратор и, како да кажам, човек на кој што му се воодушевував беше мојот постар колега Владо Маленко. Јас со Владо Маленко го поминав речиси целиот мој работен век во Охридскиот завод и музеј, бидејќи со него уште почнав да работам како студент на 3 челюсти во Трка Требениште, а потоа првите активности со него ни беа рекогносцирањата, археолошките рекогносирања на територијата на Македонија, од кои што археолошки рекогносирање кои се одвиваа на цела Македонија, излегоа оние 3 томови во Македонска академија на науките. Археолошката карта на Македонија. Археолошката карта на Македонија, Димче Коцо, Грозданов и така натака беа тие сите наши постари вклучени и постарите колеги. Јас и колегата Владо Маленко го имавме на Охридскиот регион и тој период беше прекрасен бидејќи се изнаскитавме по планињето, по селата, а од тоа поуба нешто нема, по пештери и така натака сега. Тоа ми е еден од највозбудливите моменти, тие рекогносирања, а потоа со Владо на сите локалитети, Светија Разум и така натака, на Античкиот театар, секаде работевме заедно, секаде тој ми беше главен шеф, јас му бев негов помошник, ама
никогаш не имавме некој судир или некоја непријатност. Иако Владо маленко не љубеше многу да седи и да пишува, она што го бара археологијата и колегите му се љутеа понекогаш, но тој беше одличен теренец и на терените ние прекрасно забележувавме све што ќе наидевме. Секое кажување од жителите на селата и така натака ги водевме евиденција и така да од тој имаше голем како се вика, корис археологската наука за нашиот регион. Ти фалат ли тие времења колку овие принципи на работа кои што многу добро функционирале, се задржани денес во институциите? Знам дека имаш комуникација и со, се уште си дел од во текси со нештата. Да. Едно е најважно, нашите професии, археологија, историја на уметност, етнологија и така натека, многу зависат од фактот колку си влюбен и сакаш да ја работиш таа професија. Ако сакаш да ја работиш, имаш напретек материјали, одговорности, желби да продолжиш и понатака да работиш. Така да, не знам, во таа смисла помага само егото кај човекот или инспиративните имагинации, како да кажам, ако сум јас археолог, не значи дека не смеам да фантазирам. Управо јас, како археолог, најпоќе сакав да фантазирам, најпоќе сакав да правам широки теми од мојата тесна професија, нешто како што денес прави, мада некои тоа не го почитуваат, нешто како што денес прави професор Никос Чаушидис. Тој пишува книги од 102-3 страници, да речем, па 800 страници, така натака, во PDF, сите се на интернет, ама тоа е голема работа. И тој го судувавме на симпозиумите, па некош не јас, колегите постарите особено, не фантазирај, археологијата е строго научна и така натака. Да, строго научна како и секоја наука, така и треба. Ама, ако немаш во себе желби за да не можеш да ја сознаеш вистинското живење на времињата кои што ги проучуваш. Само керамитки, само монети, само ништо не кажуваат. Мораш да ги образлагаш, мораш да им даеш душа, мораш да им даеш смисла. Мораш да ја врзеш приказната. Па приказна е, така, како? Приказна е, апсолутно. Се извинам, археологијата прва се спомнува 7-та година пред нашата ера. И тогаш излегла книгата на Дионисиј од Халикарнас, се вика Историјата на Рим. И што значило тоа тогаш? Историја, старини на Рим. Но поимот археологија од тогаш навака е само за мечтателите, најпоќе низ вековите, се до ден денес за оние вистинските, што мечтаат. Не за оние што сака да најдат злато, сребро и така натака, што и денеска ги има од обичните луѓе и постојано. Една од најфасцинантните книги додека студиравме ми беше Историја на Византија, затоа што таму со приказни, со Острогорски, преку приказни е раскажан целиот период. Да, стручните книги си се башка на страна, но на основа на стручниот материјал изваден или од слоевите на земјата, ја создаваш приказната што има смисла, кој ги врзуваш нештата. И начинот на кој што е раскажана цела Византија е стварно фасцинантен. Во таа смисла, јас се препорачувам само една книга, која што е преведовме од англиски на македонски, од Јан Ходер, читајќи го минатото, се вика книгата, и тој многу убави студии кажува што е археологијата, како треба да се однесуваме, што значат релациите и компарациите со другите и така натака. И како да се интерпретира. И како да се интерпретира, да, сигурно. Кажи ми, што ти е, сакав да зборнеме за Требенишките некрополи. Феноменален археолошки локалитет од Македонија.
нели, бугарски екипи работеле во 1918 година, каде што се најдени првите 2 златни маски однесени со се сите други гробни прилози, однесени во Софија во тоа време. Потоа 30-34 српски тимови кога работеле, однесени во Белград. Следен таков сличен артефакт беше она што спомнав преска, почетокот на новиот милениум, излезе на Горнапорта таков гроб. Пред 2 години во Корошишта, без златна маска, но од таа култура, од тој период. Не мора да има златна маска. Так, апсолутно. Значи тоа е контекстот и тоа тоа е периодот во кој што живееле тие луѓе. Што најмногу те фасцинира во оваа култура? Значи ти често ги баш благодарение на онаа фантазија за која што зборуваш, многу убаво ги опишуваш, замислувајќи ги овие луѓе што живееле во тој период во Охрид. Значи зборуваме за 5 век пред нова ера, така? Да, крајот на 6-5 век пред нова ера. Што најмногу те фасцинира од оваа култура? Па добро, ако кажам златните маски, може би не е толку убедително сега после овие досегашни разговори што ги имавме, но златните маски се едно посебно чудо после микенските златни маски на овие простори. Зошто? Секој археолог и досега многу се обиделе да ги објаснат тие појави, зошто баш тоа се реди и така натака на лицата на покојните. Јас сум читал многу, па и сум пишувал доста за антроподемоните, кои што имаат релација меѓу живите и мртвите, дека тогаш станал со нив и со другите, се разбира, артефакти, станал животот бесмртен. Значи, ние сега живееме еден живот, но тогаш луѓето верувале дека животот е бесмртен, никогаш не умираме. И тогаш така, со маските, со другите прилози во гробовите, всушност, се продолжува животот на покојникот. И така да сето тоа ми беше многу прилично и интересно и до ден денес ми е тоа, затоа што велам, така се чувствува, не се плашам од смртта. Или, например, ќе кажам еден случај кој што ги имам веќе кажано и напишано некаде. Долго време, во летен период работиме, долго време копаме на некропола и јас, например, долго време, еден цел ден и повеќе, работам со четкица и со шпакла на чистење на гробот на скелетот. Чистиш до таа мера се занесуваш во него што на крајот и од горештините и од се занесуваш и не знаеш дали си ти скелетот или скелетот е археологот. Се поистоветуваш со покојникот, односно со таа ситуација. Мисли за него, што правил, како правил, овој човек живел, љубел, имал девојка, жена, деца и сето тоа. На крајот ти испаѓа една мешавина од покојникот и живиот археолог. Така да се осеќаш. Или ти си покојникот, не си сигурен, или ти си археологот. Во таа смисла и од железното време, и гробовите, и маските, и требеништа, и корошишта, во таква една ширина или длабочина, јас ги гледам работите и тоа ме возбудува и ми го продолжува животот. Мене ме фасцинира технологијата на со која што се изработени сите овие предмети. Мислам дека тоа е фасцинантно затоа што денес со сета технологија што ја имаме во златариве, во продавниците, не можам да најдам таков накид. Такви примероци произведени пред 2500 години. Ете и со перо што го спомнавме преска, го зборнавме овој момент преска и она што спомнав на почетокот, прв пат сме се запознале пред 25 години, што е ништо, може би нас не изгледа голем период. Апсолутно тоа не е ништо во археологијата и во принцип мислам дека луѓето многу малку може да ја замислат таа временска дистанца од 200-300, а камоли 2500 години. Стварно мислам дека ние малкумина можат во
сите аспекти да ги земат предвид и да го замислат тоа време. Значи зборуваме за време кога нема струја, кога интересни ли ти се тие моменти? Те фасцинираат ли? Како се ги толкуваш ли начините? Знаеме дека имале алатки апсолутно, ја познавале технологијата на обработка на злато и така натаму. Но биле големи уметници исто така. Биле големи уметници и за нивното време биле многу напредни и ако не биле напредни, ако немало нешто ново, го смислувале што се вика на лице место или со тек на време или со комуникација со другите соседните и така натака поразвиените цивилизации. Например, Египет е многу стара цивилизација. Се комуницирало во железното време и со нив. Се комуницирало со развиениот грчки југ. Грците, мислам, хелените се многу развиена цивилизација. Се разбира без разлика колку ние се гледаме како гледа на ситуацијата. Така да учеле, секој ден учеле и создавале, самите креирале и начини и технолошки знаења стекнувале со тек на самата работа и правеле она што правеле, креирале, ги правеле тие прекрасни работи. Од златните мастки до бетките, до гердани, до лави глави, многу интересни, нели златни. Обетки со црнечки глави со злато, црнечки глави, со тие негроидни обетки што ги викаме. Така да и тогаш имало напредок само во рамките на тие тогашни времиња, кои што им овозможувале да оправат тоа што го направиле, тоа што денеска гледаме и им се чудиме. Мислиме, преисторија е, па никој ништо не знае, па тоа е простотилак или не знам шо. Не, напротив. Не, напротив. Ето, преќе спомна за времињата 2500 години, јас имам податоци сега со C14 така натака и со истражувањата, подводните истражувања во Охрид. Охрид е стар 7891 година, точно според C14, според дендрохронолошка анализа на колците што ги работевме. Што значи речи си 8000 години. Па тие за сите тие 8000 години учеле, се развивале, правеле, живееле, се љубеле, све правеле, кој што и ние денеска правиме и се си развивале и твореле, создавале. Во твојата кариера раководеше големи проекти, Мислам преку во периодот кога беше директор на управата за заштита, преку оваа институција одеа овие големи проекти, значи Самуилова тврдина беше тоа, Скопско кали, Исар Марвици, Штип се работеше. Да. Кој ти беше најголем предизвик во археологијата? Значи не зборувам само за периодот додека беше во управа и претходно. Кој ти бил најголем предизвик во археологијата додека си работа? Стоби. Стоби? Да. Дури мислев во тоа време дека на она десната страна на ридот, од десната страна од реката Црна, да изградиме населба за археолози и тука да живееме. Јас тогаш велев ке се преселам со сета моја фамилија и таму ке живеам и ќе работам во Стоби. 92 не знам која таму работев, јас долго време и повеќе мои колеги и сите и тогаш некако некоја љубов која до ден денес ми е вака. Стоби ми е како една цивилизација на сите времиња и денеска ми е цивилизација. И многу работи се стварија, но многу работи не се стварија, се разбира со онаа имагинација и така натака што ги имаме како археолози. Замислуваш 300 чуда, но сите тие не се остваруваат. Ама тоа ми е останата најповеќе, ето, Стоби, како инаку, Скупи, имам работено, нели, Хераклеја, исто така, преисторијата на Пелагонија. Сега, ако ги набројавам така, мене сите ми се тие драги спомени, драги локалитети, и археологијата на тие локалитети ми е снажна, најсилна. Еве веќе сега кога го спомна ова со Стоби, сме го правеле муабетот, исто како имаше супер една идеја во тоа време да има она една вардарска рута по патот до Гевгелија,
каде што има неколку археолошки локалитети, каде што може да се направат неколку пунктови. Во тоа време беа поделени, ама еве веќе сега 2 години се интегрирани Министерството за култура со туризмот. Стоби еден од тие со ништа сме разговарале, каде што, значи, Стоби има апсолутен потенцијал да биде македонскиот Виминациум. Колкав е потенцијалот на Македонија за развој на оваа гранка, археолошки туризам како економска сила? Потенцијалот е од големи размери и тоа е неверојатно. Генерално гледано не само археологијата, туку историјата на уметност, туку и црквите и манастирите, што ги има Македонија, ретко кај толку ги има на такви прекрасни места кои што за секој турист би биле многу привлечни. Споменици од отомански период, апсолутно. И од отоманскиот период, така да земјава ни е полна со туристи. Цела Европа да доаѓа овде нема да се насити, во не знам колку години доаѓа и не посети, нема да се насити да ги прегледа сите овие симпатични, интересни и привлечни места од нашето културно наследство. Сега, ако го спомнувам мојот Охрид, тоа е посебно приказна. Таму од секојаш и денес има многу доаѓаат луѓе сакаат да видат. Тоа е неверојатно. Волшебниот рит и така натака. Самуиловата тврдина. Тоа е приказна за себе. И покрај Стоби, мене ми е Самуиловата тврдина уште од детството, бидејќи таму од блиските ридови, како дете сум ја гледал и сум зборувал, јас таму ќе живеам. Јас таму ќе имам куќа. Како дете. И подоцна дојде времето да истражувам, се разбира, заедно со мои милион колеги. Јас никогаш не сакам да кажам дека раководам со некој локалитет, туку дека раководиме сите мои колеги, заедно сме, ние соработуваме и така една, да не кажам, комунистичка. Социјалистичко бедување. Да. И ако не учеа за време на демонстрациите, комунизмот е на хоризонтот. Кој ќе стигнеш таму, се оди понатака. Ти бега, постојано ти бега, да. И постојано ти бега. Да, се извинувам малку. Не, таман работа, апсолутно. Кажи ми, што мислиш, колку е важно еден човек во тимот да ги инспирира другите? Многу. Многу е важно. Има некои доаѓаат и уште не се сигурни, помладите не знаат како ова, не знаат. И од тој што ги инспирира, почнуваат и тие да се ослободуваат и да тераат исто така како да се огледуваат на тој што ги инспирира. Ние сме многу инспиратори сега во Македонија. Го спомнане Перо Синодиновски. Ги спомнане на времето Киро Трајковски беше посебен инспиратор за работа. И да не кажам полно други. Многу ги има, наистина. Ево, тие средната генерација, Томе Јанакиевски, Кепески од Прилеп. Ние се одушувавме на нив. Војслав Санев, Драгица Симовска. Тие бе све имиња на кои што ние му се одушуваме и сакавме да бидеме со нив секојаш на терените. Зошто? Учевме со нив и се ослободувавме со нив и студиравме стално археологијата, постојано се студира. Така. Никош не се завршува. Еве, сива ви имања што ги спомнуваш, значи тука ќе спомнеме и Вера Битракова, Цветан Грозданов, Иван Микулчич, Борис Петковски од областа на уметноста. Иако не потекнуваш од оваа катедра од Скопје, значи си работел со нив цел живот во прилично незавидна ситуација е катедрата денес. Мислиш ли, создаваме ли нови генерации македонски археолози кои што може да носат науката на своји плеќи? Имам многу ретко. Има некои јас што знам и то се толку ретки и интересенти што се интересираат вистински. И бидејќи мал број се запишуваат сега на факултет и катедрата колку толку ни е ослабена, оти во пензија си отидоа, постарите сега се помлади некои и така натака што недоволно ги познат, така да има, ама во многу помал обем него во времињата наши. Создадоа ли сиве овие луѓе, еве конкретно што беа на катедрата, создадоа ли доволно своји наследници
за да може да ја продолжат нивната работа? Не. Мислам не. Некаде да, ама главно нема како што имаше порано на времињата. А мене Владо нека ми каже, јас нека сум никаков, ама ти ќе бидиш. Јас сега молев на Самоилова, на Плавшник да напишат дечкиве, што истражувале, да напишат за ја да се можам да се послужам исто така од нив и јас да учам од нив и да направам свој трудови материјали, цитирајќи ги нив. Оти тоа е прекрасно нешто, да може тој што ти работел кај тебе да го цитираш по тоа. А то поубаво нема, мислам по големо задоволство нема. Така да има, ама некако школство и сето тоа денеска е по не знам, во некои по-тешки околности или се работи од која Македонија независна, слободна држава, има некоја стагнација во рамките на овие наши професии. Мислам и на етнологијата, исто така, мислам и на историјата уметност. Има, ама некако на времијата така инспиративни групи, личности. Го мислиш ли се уште кратерот од Корешница? Корешница. Да подсетиме, ова е бронзен кратер, архајски период, пронајден во Демиркапиското село Корешница. После 96-7 година негде и по темни канали изнесена од Македонија, од Балканот, некаде до Европа и потоа препродадена во Америка. Значи, едно време долго се бореше да излезе оваа приказна малку во јавноста, па и во меѓународната јавност. До каде стигна со оваа приказна? Па, сето тоа замре и заврши се една, колку што мене е познато, со една книга која се вика Требениште од Конрад Стибе, човек од кај беше од Холандија, од Холандија, Стибе, и толку све се заврши. Тие предмети кои што беа најдени во гробни конструкции или во една гробна конструкција во Корешница, комплет беа однесени на север, од север по разни канали, на аукција, Њујорк, и таму се и распродадува. Кога почнаме да се интересираме, јас бе во управата, мене ми се јави еден човек што учествувал, дојде таму, се му го заборавив името, дојде во управата, да ми каже за дали можеме да се интересираме за враќањето на тој кратер од Корешница, кој што бил многу познат, голем, скоро метро и така натака. И тогаш исто комуницирав со еден новинар од Холандија кој што живееше во Лондон и кој што постојано ми комуницираше и велеше во овие нашите преписки, ми се беше и велеше дали сакате Македонија да се врати кратерот, украдениот кратер и други работи што се украдени на Македонија. И после тој човек, кога беше амбасадор во Лондон од Македонија, Јован бе, син му археолог. Добро. Преку него се заинтересираме да видиме кој е тој човек. Тој човек беше еден новинар, кој што се занимавал со културно наследство на светот, кој што и го изиграле, нешто го изнавредиле и тој сите тие предмети кои што се украдени од светов се залага да ги враќа на земјите од каде што се пронајдени, матичните земји. И тој ми се јавуваше често и не успеавме да воспоставиме вистинска комуникација, бидејќи тој бараше да стапи во контакт со владата.
Јас викам со владата, немам такви можности да ве поврзам. Да ве поврзам со владата. Ето амбасада имаме таму, јавете се во амбасадата кај Јован Донев. Да, Јован Донев. Јавете се кај амбасадата и тие ќе ви упатат, тоа е повеќе политички така натаму. И сето тоа се заврши, тој ми пушташе некои икони украдени од Охрид, од ваму, од таму, кои што кузни каде се сега во светот. И за Корешница така се заврши. Не смееше да се, преку амбасадорот, исто контактирав, што беше нашиот амбасадор таму во Америка, не смееше да се комуницира со Шелби, семејството Шелби, кој што ги имаше во собственост, откупено кратерот. Тој кратер бил изложен, ама не смело да се пишува за него во јавност, се не смело се до Конрад Стибе, кој што нешто направи во таа смисла. Така да, таа работа остана. Веруваш ли дека некогаш овие предмети ќе доживеат реституција? Некогаш. Значи не зборувам за златните маски, за оние сите предмети кои што се изнесени во време кога Македонија се уште не била правна држава. Зборувам за овие другиве. Разбирам. Се надевам, ама многу тешко. Па од Грција, што е однесено богатството во Велика Британија, не се враќа. Во Германија што е однесено, не се враќа. Никој не враќа на никому. Такво ни е општеството, мислам, човештвото е такво. Така да... Мислиш ли дека човештвото било похумано во железно време? Не, исто. Исто? Исто. И денес сме исти. И тогаш и во неолитот. Секогаш. Се убивале меѓу себе луѓето, неверојатно. Денес ево што се случува. Ама секогаш што се случувало. Зато тие дивни суштества што ги викаше еден филм, тие дивни створења, се викаја, животните, се многу по-фер и по-хумани од хуманиот човек. Така да, не знам што да кажам, човештвото никогаш нема да се промени, само се менува технологиите, се менува тие негови, како се вика, патувања во Вселената и тие работи, технолошкиот развој. Ништо друго, све друго и исто. Исто се убиват, и денес исто има насилства, исто и во преисторијата, и во средниот век, од секогаш. Паско, често го користиш зборот животиште ти е... И целосно мајката што ќе преш. Кога во животот ти беше најтешко? И професионално вака, и приватно? Ако не сакаш да зборуваме за ова, нема да зборуваме, мислам, ништо конкретно не те прашувам. Вака, кога ти беше многу тешко? Тешко било често, но секогаш сум излегол како победник, не се фалам како победник, бидејќи не мразам никого. А секоја му чест на тие што знаат да мразат. Ме мразеле можда и мене. Ама јас и таквите мене што ме мразеле не ги мразам. И затоа многу лесно излегувам секоја тешкотија. И речи си, немам такви тешки моменти. Тешки моменти, например, кои се расправавме со мојот родител. Оди вамо, неќам да дам, оди таму, млад, тој постар, сукуп на генерации. Не можеш да се разбереш. Ама тоа и сите се случува. И тоа е тоа нормално. А јас немам такви огромни тешкоти, ти викам најповеќе заради тоа што ги сакам луѓето. И сакам луѓето и животните уште повеќе. На што работиш денеска? Знам дека пишуваш многу со години, а која ти е најголема преокупација? Најповеќе работам денеска. И мислам... Од сиот живот? Па речи си. Од сиот живот, денеска моја мајката, да седнам да сублимирам све што сум работел досега, а тоа е многу, се разбира. Значи, главна тема ми и преокупација уште од детството, во мојот живот, во текот на животот, Самоилова тврдива, како некој мој замок, да не кажам, тоа сигурно му е на многу други. Да. Ама мене како личност исто така, бидејќи и работев и така натаму. Самоилова тврдива, подводните истражувања во кои што додека нуркав со моите колеги, со Милуте Секуловски, Мичо и компанијата негова, ако си археолог,
И кој ќе нуркаш долу, знаеш да се премениш во времето од кога го истражуваш. Исто како со онај гробот. Значи, кога нуркаш долу и наоѓаш керамитки од неолитски период или од бронзеното време, веќе гледаш улички, веќе гледаш во наметки посебни луѓе кои што се движат, млади луѓе, млади девојки, трчаат деца, сето тоа го гледаш да го нуркаш. И кој ќе излезеш од езерото, од водата, одеднаш си од 21. век. И кај бе јас досега? Значи, тоа патување низ времето така се случува. Не со часовниците, кои што ја знаев да ги имам за патување. Да. Кога често те прашува. Добро да е пак е тоа приказни. Апсолутно. Да. Секогаш раскажувачи на приказни, апсолутно. Пишуваш ли мемуари, Паско? Јас од дете пишувам дневник. Уште од дете, уште од можда 7 оделение, 6, 7 оделение. До ден денес не сум престанала. А то се околу 2-3 страници. И кој ќе земиш тој дневник, таквиот дневник, да го дотераш, да средиш, то се мемуари или како сакаш на ја мразам да кажам мемуари, бејќи ми личи многу старечки, ја не се чувствувам така. Мемуари пишува. Не пишувам мемуари, пишувам роман, например. Се вика Париски синдром. И тој ќе има најмалку 1000 страници. Но тоа е една животна работа, една животна сторија, невидена, вистинска. Не само за мене. Јасно. За луѓе со кои што... До каде си? Финализиране или... Не е финализиран и тоа ми е проблем, затоа сум кажал ми треба уште еден век за да завршам си овие работи, бејќи не можеш да работиш и археологија, да пишуваш такви текстови кои што си барат многу посвета и така натака, истовремено да се бави со книжевност, кој што исто така се сака читање, пречитување, повторно пишување, повторно. Јас на тој роман досега 11 пати имам повторено работи, наново. Така да сме живи, здрави, ќе биде сето тоа некаде таму. Имам кажано, до 111 година, па здрави. Да, сум кажал во едно интервју. Да, па после како ќе дај Господ? После има време за после. За тоа, уште од сега ли ќе мислим? Така е, далеко е тоа. Кажи ми, жалиш ли за нешто вака професионално додека работеше? Нешто што можеше да направиш, а некако никако не појде од рака? Да, жалам за многу работи. Не само. Оти додека работиш на професијата, имаш милиони идеи. И се разбира од тие милиони идеи, не можеш 10 од нив да реализираш, треба време. Да. Сака време, работа сака. Организација, треба јасно. да поставиш многу други дневни работи, што се вика секојдневни, па да се посветуваш на тоа. Имам доста такви. Што жалам, ама не ми е криво, бидејќи овие што ми се главни, ќе ги завршам. Реков до кога. Паско, фала ти многу за муабетот. Фала ти за напорот што го направи прво да дојдеш во Скопје. Ја ти закажувам уште една средба кога ќе го завршиш романот. И тоа ќе ни биде тоа ќе ни биде главна тема на муабет што ќе ја правиме. Здравие до тогаш да си живее овој умен подкаст што го викаме. И јас ти благодарам. Ме врати малку во младоста. А тогаш кој ќе сретиме повторно, веројатно брадава ќе ми до тука, ќе ми стигне. И нас и косите долги. Нема да ги шишаме до тоа. Не шишаме никогаш. Не шиша сама веќе паѓа. За моја зборува. Ето така, значи ти благодарам и на сите овдека што сте во студио. Навистина се регенерирав. Фала ти.